Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола го објави дополнителниот конкурс за упис на студенти за претстоената академска година. Во вториот уписен рок слободни се 3095 места на сите универзитетски единици на УКЛО. За сите незапишани кандидати УКЛО спроведува уште два уписни рока, со тоа што право за индекс покрај матуранти со државна и меѓународна матура имаат и кандидатите со завршен испит и училишна матура. Подготовките навремено се извршени и вториот уписен рок ќе се реализира на 1 и 4 септември, додека третиот уписен рок ќе се врши на 14 септември, информираат од секторот за односи со јавност на УКЛО Битола. Според дополнителниот конкурс за запишување студенти во прва година на прв циклус студии на УКЛО, од 3095 места, 1392 се за државна квота, 883 се со кофинансирање и 820 за вонредни студенти. Реализацијата на конкурсот за запишување студенти во прва година на прв циклус студии во првиот уписен рок на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола беше спроведена успешно. На 11-те високообразовни институции во првиот уписен рок конкурираа повеќе од 1000 студенти, што е во рамки на проектираниот интерес и бројките се движат во слични рамки како и во претходните академски години, потврдуваат од УКЛО Битола.